Zdravo, vi slušate radio kanal 103, ovo je 125. izdanje na emisijata TV 103, odnosno specijalizirana radio emisija za aktualni i kvalitetni TV seriji, a vo prvata kalendarska epizoda od petata sezona od emisijata, ќе ви говорам за една серија која имах можност да ја погледнам во цело за време на, условно кажано, зимскиот одмор, со оглед на тоа што го користам максимално за да изгледам што е можно повеќе ТВ серии, за да можам да ви приложам дел од квалитетот кој што го имам погледнато. Односно, денес ќе ви говорам за научно-фантастична серија во која на земјата се појавуваат джиновски монструми, кои на еден или на друг начин се обидуваат да ги совладаат луѓето, но не секогаш тоа им успева, и таков е случајот и со Годзила и неговите непријатели, односно мутираните джиновски инсекти, додека следиме обид на властите да го негираат и да го зацкријат пред се постоењето на овие джиновски зверови во ТВ серијата Monarch Legacy of Monsters, која што е работена за Apple Plus. А на почетокот на емисијата ги слушнавме фуриозните The Clamps, односно станува збор за бенд кој што си се себе прогласуваат, односно си се прокламираат како спидрок, а всушност се е една моќна и преце фуриозна комбинација на хардрок и стонерок, бенд кој што доаѓа од Бергамо од Италија, и имавме можност да слушнеме од нивното студиско издание Megamouth, насловната композиција, потоа 49 и Freedom to Rundown ја слушнавме во предходниот блок, а ќе слушнеме уште две експлозивни творби од ова издание, односно Bombs и Sleeping Away. Така што најдобар вовет е овој начин на звучно бомбардирање на задобивање на вашето внимание, па може би и ќе разбудиме некој монструм дополнително, со оглед на тоа што Megamouth знаат како треба да владеат со дисторзираните нивни гитари. А доколку сакате да знаете какви чудовишта живеат помеѓу световите, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која планира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Ѓелевски, а вие останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате радио канал 103, ова е 125. издание на емисијата ТВ 103, кое што е посветено на ТВ серијата Monarch Legacy of Monsters, односно тоа е апокалиптична научно-фантастична серија со чудовишта, која е продуцирана од страна на Крис Блек. Неговото име е константно поврзано со ТВ серијата Очајни домаќинки, меѓутоа исто така тоа е еден од авторите кој што стои зад Sliders, и ако не се лажам, и работеше на Severance во одреден капацитет. Така што има неколку епизоди на кои што тој е подпишан. И секако серијата е продуцира во соработка со Matt Fraction, кој го има работено Хокај и бројни стрипови има зад себе. Посебно има работено стрипови од Image, како што се, например, Sex Criminals и Касанова. Така што ова е спој помеѓу искуството на полето на стрип културата и искуството на полето на ТВ сериите кои што се вплотени за да може да ја реализираат ова ТВ серија која што веќе си има постоечка фан база, со оглед на тоа што Godzilla и King Kong се стотина години во милијето на популярната култура. Серијата е работена за Apple Plus, кои знаете дека се наоѓаат на 9-то место во светот на предплатници, и да не ја комплицира работата со затворениот систем на Apple, ќе ги престигне и Hulu на Дизни, меѓутоа тоа нема да се случи, ама тоа не ги спречува да ја имаат една од најквалитетните понуди на серии, затоа што кон крајот на минатата година не само што ја има Monarch, туку нивни беа The Buccaneers, Lessons in Chemistry, The Changeling, Still Up, The Enfield Poltergeist, John Lennon Murder Without a Trail, и во тек е моментално Criminal Record, додека пак во најава им се Masters of the Air, историската The New Look, психотрилерот Constellation, политичката Manhunt, историската комедија The Completely Made Up, Adventures of Dick Turpin и периодичната комедија Palm Royale. Така што, иако
имаат квалитет, препознаени се по издавањето на епизоди недела за недела и влечкање на една серија што е можно подолго, се разбира за задржување на предплатници, систем кој мене воопшто не ми одговара како гледач, бидејќи токму во случајот на Монарх, не можев да ја гледам недела за недела и да чекам што ќе се случи со Годзила со недели и месеци во континуитет, дали ќе се појави во наредната епизода или не, па затоа одлучив да ја збирам се додека не најдам доволно слободно време за да можам да го посветам на оваа серија. Имено, на 17 ноември објавија првите две епизоди и потоа недела за недела објавува нова, завршувајќи со финале на 12 јануари, ако не сам, што значи дека првата сезона број 10 епизоди со време трајање од околу 40 до 50 минути, односно, ви се потребни 7,5 сати за да ја гледате во целост, а јас, како што веќе ви напоменав, немав трпение 2 месеци да ја гледам, не за недел да ја чекам, туку ја изгледав во 2 дена по 4 сати, секоја епизода е еден мал чекор напред во демистификација на историографијата на случувањата на овие тајни организации и убаво е да се гледа во еден здив, односно да имате опцијата да може да ја кликнете на редната епизода доколку ве држи интригата и мистеријата. Серијата е ситуирана во универзумот на Годзила, што значи дека по неговото повторно појавување во 2015 година, полубратот и сестрата Кейт и Кентаро Ранда го истражуваат исчезнувањето на нивниот енигматичен татко Хироши, кој дамити имал две семејства на два различни континенти и е инволвиран во Монарх. Односно, Монарх представува тајната организација за мониторинг на джиновски монструми, односно, како што серијата се напоменува, титани. Паралелно, со овие настани приложена е една периодична нишка во минатото, каде што Бил Ранда и Кейко Миура се научници кои се инволвирани во настанувањето всушност на организацијата Монарх, но тој Монарх кој што тие го оформиле се разликува од денешниот. Војникот Лишо, се извинувам, станува близок со фамилијата на Ранда, не само за на основачот на Монарх, туку и со неговото потомство. Е сега, како се случува тоа, па се разбира со помош на интердимензионално патување, кој крши правилата на просторот и на времето, каде престојот во друга димензија, од неколку дена, се преведува како неколку години поминати на Земјата, и во таа димензија заглавуваат всушност основувачите на Монарх, кој повеќе, кој помалку, некој успева да излезе, а некој се поистоветува со животот во оваа димензија која што се наоѓа во бугнатините на реалноста, каде што всушност престојуваат сите монструми, односно сите титани кои што понираат во нашата реалност. Во серијата најпрвин се разоткрива двојниот живот на Хироши со постојањето на двете семејства, односно животи од кои подеднакво бил одсутен, затоа што пред се бил посветен на лоцирање на порталите низ димензиите, односно тоа се местоположбите каде што се отвораат овие интердимензионални капи, ако повеќе сакате, каде што низ нив може да влегуваат или излегуваат овие джиновски монструми, но и да заглавуваат љубопитни луѓе како него. И инволвиран се разбира во мониторингот на кој што го спроведува Монарх. Aftermath, Departure, Secrets and Lies, Parallels and Interiors, The Way Out, Terrifying Miracles, Will the Real May Please Stand Up, Birthright, Exis Mundi и Beyond Logic се насловите на епизодите кои допираат и до двете хронолошки действија кои што се впрегнати едно наспроти друго и се паралелизираат едно од минатото, едно од, условно кажано, денешницата. Legendary, се извинам, ги имаат правата на монструмите на Toho, односно тоа е веќе сега, предпоставам дека знаете, култната јапонска компанија. Односно, Legendary ги имаат правата во сад, и уште во јануари 2022 го
одобруваат правење на ТВ серија која што е врзана за Godzilla од страна на Apple Plus во овој предсвет на монструми, по успехот кој што го има Godzilla vs Kong, го имаат и во екипата, ако не се лажа, Майкл Доерти како продуцент, кој всушност го рожираше Godzilla King of Monsters и го напиша Godzilla vs Kong, и секако дека ќе биде некако инволвиран и во новиот Godzilla против Kong, односно The New Empire. Се ќе направи, само нема да направи продолжение на Trick or Treat, тоа што сите ние го очекуваме од него и никогаш нема да го добиеме. Почнале со снимање на ТВ серијата во јули 2022 година во Ванкувер и снимаат дури и две недели во Токио. Серијата е всушност тестирање на употребата на Special Vision на Apple, кои си играат со 3D со помош на нивниот Multiview High Efficiency видео кодинг, односно MVHFC, 2D, која што е во комбинација со Delta, што значи дека има паралекс во самото гледање и ќе може да гледате како во холограм со длабочина која ќе ги ставите овие очила, односно снимен е со Apple Vision Pro, односно тоа е комбинација помеѓу AR и VR, со тоа што гледаш низ очилата и селектираш со помош на прстите на рацете во самиот воздух. Тие се употребуваат најчесто во видеоигрите кои што се за Apple Vision Pro како своевидни джойстици, меѓутоа со нив и се има можност да се скрола во простор и во време со тие дисплеи кои што се ставени во 3D. Така што денес овој уред е 3.500 донари. Не се затрчувајте да го купите, се уште не е, не е тестиран до таа сфера да може да биде прилагоден за, односно приспособен за секојдневна употреба, но е еден вид со може да се замени од една страна глумењето, например, со топче или со грин скрин, наместо да се гледа во некаков објект, туку да се има некаква си представа против чудовиштето кога се глуми, туку ќе има нели и реакција со некаква дигитална слика која може да биде корисна за актерите најмногу, се разбира, ама сепак во прашање е тежок уред кој што треба да биде поставен на главата со многу мала батерија и супер за трекингот на очи и прсти, ама ова сепак е уред кој што треба да помене низ неколку итерации за да може да ги поправи проблемите кои што се за широка употреба на масовна популација. Меѓутоа, очигледно дека уредот е од голема корис за студија кои што имаат неизмерно многу пари да си експериментираат и да го заменат гринскрин, да заменат гринскрин пред се технологијата со помош на овој уред. Серијата номинирана е заедно со Loki, Mandalorian, Last of Us од страна на Сдруженијето на визуелни ефекти, така што е во силна конкуренција и се надеваме дека ќе си го добие заслуженото. Правиме тука кратка музичка пауза и во продолжение ќе се држиме до таа тематика со која што започнахме, односно до брзинскиот надпревар за експлозивните ноти кои што ги проширија на почетокот на емисијата италијанските стон рокери, и продолжуваме во Аргентина. Се селиме од Италија во Росарио во Аргентина, каде што доаѓаат Black Sky Giant, односно станува збор за еден проект кој што вири инструментален краудрок во комбинација со space елементи, со stoner rock и со постпанк, така што конкретно овој албум има интензивни постпанк влијанија, меѓутоа уште еднаш брзината тука рефлектирана со помош на байкерот кој што на самиот омот може да забележите како бега од некакви си своевидни лавкрафтовски пипала, е една илустрација која што може би е блиска до самата тематика со оглед на тоа што и претходниот бенд што го слушавме доаѓа од SF Проминиенцијата со нивните шлоки пастиширања на научно-фантастичните филмови на омотите од 50-тите години, каде што тие дури го искористија, се извинувам, и
психо за да направат некаков колаж од него, а Black Sky Giant, кој што често се составен дел од рамките на емисијата, баш поради тоа што има многу милозвучен звук, ги слушаме со композиции од The Red Chariot, ја слушаме Насловната, ќе слушаме Path, A Timeless Oracle, и доколку имаме време, ќе слушаме Illuminated by Reflection. И потоа ќе слушаме една кратка најава за процесот на снимање на Monarch Legacy of Monsters, така што уживајте со возењето кое што ќе ви го приреди Black Sky Giant. Вие слушате радио канал 103, ова е 125-тото издание на емисијата ТВ 103, во кое што ви говорам за ТВ серијата Monarch, а во овој сегмент сакам да ги напоменам актерите и актерките, односно логите кои што ги имаат во серијата, која што е предводена од Ана Савај, која што не знаете од Ninja Assassins, таа ја глуми Кейт Ранда, таа е наставничка од Сан Франциско, која се справува со PTSD, чија потрага по незиниот исчезнат татко, која наведува да ја открие неговата всушност вмешаност во организацијата Монарх. Таа исто така открива, го открива постоењето на паралелното семејство кое што го водел незиниот татко во Токио, и со незиниот полубрат трага по татко си и ќе ја најде незината баба всушност во меѓусветот во кој ќе заглават, каде што се кријат всушност монструмите кои понираат од една во друга реалност. Кирси Клемонс, која ја знаете како акверка од филмовите Dope и Flatliners, новата итерација, ја глуми Мей, поранешна вработена во Applied Experimental Technologies, што би се нарекле денешни Apex Cybernetics, која подоцна побегнала во Јапонија под тој алијас Мей, по кој што е позната, откако открила дека незината компанија го користи всушност незиниот код за нивните злобни потреби. Интимна пријателка на Кентаро, која што сака да си го врати всушност стариот живот и да си го отплати долгот кој што го има кон компанијата која овозможила таа да функционира под сите можни радари и да не направи ништо против тоа. Покрај нив Рен Ватабе го глуми Кентаро, тоа е уметник и полубрат на Кейт, кој се придружува во патувањето да го пронајде всушност нивниот мистериозен татко. И Мари Јамамото ја глуми Кейко, таа е научник кој истражува чудовиштво во периодичната приказна заедно со Лишо и Бил Ранда во 50-тите, а Бил Ранда го глуми Андерс Холм, кој го знаете од Workaholics, тоа е криптозоолог кој станува водечки всушност истражувач на Монарх и на чудовиштата кои за прв пат се соочуваме со нив, и негова постара итерација го забележуваме во таа улога Джон Гудман, кој што ја повторува својата улога всушност од Kong Skull Islands од 2017 година. Тој е истиот лик кој што глуми Андерс Холм. И секако да не заборавиме Джо Типет од Mayor of Easttown ТВ серијата, глуми Тим, премногу ревносен канцеларијски работник на Monarch, кој што оди на терен за да ги пронајде всушност изгубените документи на самата организација кој што ги имал со себе поведено таткото на Кейт и на Кентаро. Комичен и прилично несмасен лик кој што сака да шефува, ама не го бива за тоа. Покрај нив ги имаме таткото и син. Односно, како што можевте да слушнете од самата најава предходно, тие улоги ги, односно една иста улога, улогата на Ли Шо, ја глумат и Вајат и Курт Расел. Односно, таткото и синот глумат две итерации на постоењето на овој лик Ли Шо. Wyatt го знаете од филмовите Everybody Wants Some, Overlord и Cold in July, а Курт Расел го знаете од The Thing. Тие двајца го глумат ликот Ли Шо, односно поранешен полковник на американската армија, кој им се придружува нели на Кейко и на Бил во периодичната приказна 50-тите во нивните истраги за чудовиштата, и последователно се вклучува во Монарх. Сега Курт ја прикажува
по-старата верзија на шо, со која всушност се стретнуваат Кейт и Кентаро во иднината, додека па Вајат ја игра помладата верзија, одговорна нели за основањето на Монарх и правењето на таа жртва да се биде составен дел од одборите или да се оди во авантурите кои што неговите пријатели ги смогнуваат, во кои што во една ситуација тој бира да биде со нив, што е еден од тие чекори во кои што ја губат всушност контролата со таа негова жртва што ја прави, односно со тој негов избор. Последиците се однесуваат дека ја губат контролата врз Монарх, првиот чекор, се разбира. Елиса Ласовски ја глуми Дувала, сестрата на Сандра Броди, и е всушност вешт оперативец на Монарх, која што соработува со Тим, е негова условно кажано сенка со оглед на тоа што е прилично по спретна од него, негова десна, лева и секоја друга можна рака. Така Хиро Хира, односно тој е еден култен актер кој што го знаеме од Харакири и Death of a Samurai и од бројни филмови на Такаши Мике. Тој всушност го глуми Хироши Ранда, кој што е син негов Кейко, односно посинок на Бил и таткото на Кейт и Кентаро, кој трага по монструмите и станува нивен всушност картограф, на односно картограф на отворените портали помеѓу световите, а мајката на Кентаро, Емико Ранда, ја глуми Киото Кудо, а Кристофер Хиердал, кој го знаеме од ТВ серијата Supernatural, се појавува во улогата на генералот Такет, односно тоа е предпоставениот офицер на Шо, кој постепено ќе му ја одзема моќта врз Монарх и ќе сака да биде тој присутен нели на седница заседувањата на одборот, меѓутоа армијата ќе го има последниот збор во Монарх. Мирели Тейлор ја глуми Наталија Вердруго, таа е заменикот на директор на Монарх во подснежните години, а мајката на Кейт, односно Каролин Ранда, ја глуми Тамлин Томита, која што ја знаете од ТВ серијата Кобра Кај. Уште да не заборавам да ги напомнам Брус Бек, кој што глуми Духо, тој е стар пријател и сојузник на Шо всушност, и Джес Салгиеро, кој знаете како составен дел од Фрејзер и од ТВ серијата The Boys, тој е доктор Барнс, истражувач на составен дел кој е од Монарх, и секако Доминик Типер, кој го знаете, која ја знаете од Експенс, таа ја глуми Бренда Холанд, таа е новиот извршен директор на Applied Experimental Technologies, АЕТ. Во серијата се појавува и сестрата на Мей, која што ликот Лайра Матео, која го глуми Морган Дадли. Така што има неколку жаришта на кои што се групирани ликовите. Едното, како што веќе го напоменав, е линијата историографска од 50-тите години, каде што се оформува Монарх. Другата хронолошка линија ја повлекуваат во денешницата, каде што полубратот и полусестрата трагаат по изгубениот татко, кој што има мисија да ги затвори сите портали доколку може, за да не се протнуваат Годзила, Кинг Конг и останатите чудовишта од другата димензија. Каде што дополнителна компликација визави научно-фантастичните елементи се прави со тоа што заглавуваат неколку ликови во интердимензионалниот процеп, каде што времето поразлично тече и тие таму сметат дека поминале неколку денови, меѓутоа поминале неколку години, па и децении на Земјата, што значи дека нивна реинтеграција на Земјата знае да биде проблематична, како што беше таков случајот со ликот кој го глуми Курт Расел, со оглед на тоа што тие скокови во генерации во период кога нели технологијата се реобмислува и има еден забрзан од напред, многу потешко и многу потешко се интегрира всушност во овој свет, каде што тој е растен со едни принципи, а денес тие принципи се недоходовни, односно не придонесуваат за општото добро. Така што тој јас кој што се воспоставува генерацијски прецек, кој што се воспоставува со заглавување во димензиите, ќе доведе еден ликовите да избере да остане
таму, со оглед на тоа што не го гледа своето место во денешницата да направи една своја себе жртва, ако повеќе би сакале. И секако тука се појавуваат мал милион на компјутерски генерирани монструми, како што покрај напоменатите Godzilla и King Kong имаме, се разбира дека имаме останати джиновски мутирани инсекти кои што не изгледаат толку застрашувачки кога ги гледаме во нашата реалност, меѓутоа во ова креирана стварност е сосема поразлично прикажани со тоа што се хипертрофирани и едноставно одблиску која ќе ги погледнете изгледаат тероризирачки, многу многу пострашно од колку тоа што би го очекувале да изгледаат едни мали инсекти, меѓутоа како джинови, како титани и тоа како се застрашувачки и можат да предизвикаат крај на светот и пред се на човештвото. Правиме тука една кратка музичка пауза, Ritual Earth ги слушаме во продолжение на емисијата со нивниот, ако не се лажам, веќе е втор студиски албум на психоделичните стонер рок и метал членови на бендот кој што го издаде претходно 2020-та нивниот албум. Меѓутоа, овие момци кои што го возат тој стонер рок грув од Филаделфија, од САД, не запираат тука со нивното издание, туку го издадоа и нивното продолжението на албумот, односно Turn to Stone Chapter 9, од кој што ќе имаме можност да слушнеме In the Wake, Through the Interstellar Medium и Omnius Aurorae. Така што три моќни композиции од Ritual Earth и потоа се враќам во да ви говорам за одредени спецификации кои што ги поседува пред се ТВ серијата Монарх. Уживајте во Ritual Earth. Вие слушате радио канал 103, ова е 125-тото издание на емисијата ТВ 103, посветено на научно-фантастичната ТВ серија Монарх. А за самиот крај, браваме една своевидна компарација помеѓу сите серии врз основа на една листа на квалитативи кои што сметам дека секоја серија треба да ги поседува. Една од нив е и постоечка најава која што Монархија има, со тоа што е реализирана со поделен екран кој се одвествува на двете временски действија кои што се парализирани, што е сосема доволно. Серијата број, како што напоменав, 10 епизоди и има 8 сценаристи. Според новите структури во САД ја исполнуваат квотата со тоа што 5 сценаристи мора да има со 3 продуценти минимум во зависност од продукцијата, а тие дури имаат 24 продуценти, така што исполнати се сите услови во контекст на протестите кои што беа организирани од страна на сценаристите и пред се академиите во САД и дневните сдруженија. Поглед на режисерите има 10 епизоди, како што напоменав, значи 5 мина по 2 епизоди режираат, со тоа што пилотот го има Мета Шакман, Енди Годард го работи финалето, заслужено се разбира, Мерзи Алмас, Джулиан Холмс и Хироми Камата имаат по 2 епизоди во средината на самата сезона, а музиката ја работи Леополд Рос, односно човекот кој што стои зад музиката на ТВ серијата Outcast, филмот Book of Eli, филмот Dead Note, потоа сериите Dispatches from Elsewhere, Dr. Death, Operation Varsity Blues и The Girl from Plainville се ТВ серии за кои што има работено музиката. Леополд всушност е братот на Атикус Рост и заедно со него соработуваат. Атикус Рост, многу добро знаете дека е композиторот партнер на Трент Резнор, кој што заедно се оскаровци веќе, а со својот брат, односно со Леополд, заедно со Брет од Bad Religion, беа составен дел од хардкор панк бендот Error во минатото. Меѓутоа, на страна нивната рок-н-рол кариера на долго косиот композитор, тој прави електронска музика, односно пулсирачки скор за самата серија, кој што одговара за подгревање на атмосферата, со синтвейв во сцените со емоционален набој, така што е по-синтетички самиот скор, но си ја врши својата функција да го одбележи постоењето на различните димензии, од кои што на крајот на емисијата ќе може да слушнеме неколку композиции кои што најдобро ја представуваат пред се музиката која што Леополд ја има создадено за оваа серија. Поглед на сценографијата се снима на најразлични локации, од тропски острови до смрзнати сантимра, се
па тоа на секој на светот, дури до Јапонија. Така што е диверзитет има во контекст на самите локации каде се работи. Поглед на фотографијата, ако не се лажам, мислам дека имаше четворица кои што се всушност директор на фотографија, Крис Сигер, тој режира, односно тој е снимател на најголем број на епизоди, скоро половина од сезоната, потоа Жан-Филип Госард, Джес Хал и Сем Мекарди, односно наликува на Stranger Things серијата во контекст на тоа што има уште една, нели, димензија надвор од постоечката наша, и има различна боја која што е работена во пост во контекст на самите светови во кои што се продира. Монтажата исто така четворица монтажери има: Джо Талбот Хол, Емили Стриц, Марк Харцел и Нона Кодај, со тоа што во поглед на скокањето помеѓу различните димензии, тие два хронолошки наративи кои што се впрегнати, има засеци во реалноста и во минатото, со постојани скокови кои што се решени поглед на монтажата и додавањето на оваа нова димензија која што дополнително е градиво за жонглирање од страна на монтажерите. О поглед на костимографијата и шминката, како што се двата историски периоди, значи треба да се одвествуваат и облеката и шминката од 50-тите и модерното доба, односно денешницата. Поглед на природното, ги имаме титаните, кои што се разбира дека се природни, од Годзила до Конг, до пајаци, до останати джиновски инсекти, па дури имаме и една джиновска дива свиња која што се поја од другата страна на постоењето. Во поглед на хумор и еротика нема ни едно ни друго. Во поглед на ефектите, најдобри што може да бидат визуелни ефекти за джиновски монструми реализирани во самата ТВ серија. Поглед на флешбек секвенции имаме, нели, две итерации на еден ист лик, така се, например, младите научници во 50-тите години, визави како тоа денес изгледаат. Во поглед на жанровската кодификација, ова е научно-фантастична драма, или ако повеќе сакате во пожанрови да се изразуваме, ова е дизастер. Серија, стилизираниот јазик е на англиски, се говори и на јапонски, а поглед на недостатоците, ликовите се малтене генерички и нема кој знае колку иновативен пристап во нивно разработување, нити па, и без разлика на тоа што е богато действието, серијата пополнува дупки во работењето на монарх во рамките на јавност, односно го закрпува пред се универзумот за монструми кој што е впрегнат помеѓу играните филмови, и ова е своевидно доплетење на мрежата помеѓу случувањата од Годзила, помеѓу случувањата на Кинг Конг, така што ја држи таа спрега и прашањето се поставува колку повеќе од тоа ни овозможува пред се. Во поглед на континуитетот на епизодите, тоа е задржан со тоа што малку се оди напред од епизода во епизода, со дознавањето на предвидливите тајни на постоечките организации, скриени од јавноста. Во поглед на градењето на ликовите, фокусот е ставен на децата кои што го бараат родителот, таткото си останува мистерија сама за себе и детално е разработено триото од минатото, нив најмногу време е посветено, што е, нели, секако добар избор на таткото и синот да глумат еден лик, и што Курт Расел се враќа на Антартикот по The Thing. Во поглед на аналогијата, односно серијата се базира на филмскиот серијал на Годзила и Кинг Конг, посебно допира и до Godzilla Minus One, тоа е последната итерација на Godzilla, па дури и до Ultraman допира во дадени сегменти. А во поглед на слични серии, морам да ги напоменам тука, научно-фантастичните For All Mankind, Silo, Gion Song Creature, Upload, The Last of Us, The Peripheral, Away Lost in Space, Night Skies, The Nevers, Ahsoka, Мандалориан и всушност сите Star Wars итерации кои што ќе ги погледнеме. А о поглед на анимираните, секако дека тука се Attack on Titan, Skull Island, Gamera Rebirth, Pacific Rim, Dragon's Dogma, Neon Genesis Evangelion, Godzilla Singular Point и слични кајчу серии. Во поглед на атмосферата се разбира дека е акциона, загарантирана е гледливоста и постигната, ајде, речеме, убедливоста. Поглед на епилогот, извлечени се од паралелната димензија неколку ликови, се разбира сите, освен ликот на Расел, кој се жртвува за нив со тоа што, нели, сега
заглавената баба е вратена во реалноста и е младолика за разлика од останатите. И сега веќе Алекс станала нова раководителка на организацијата за истражување на монструмите, кои мора да ги инволвираат децата за да ги повлечат пред се заглавените од димензиите, затоа што низ нив се протнува и Кинг Конг како најава, односно отворање на евентуално или нова сезона, или за спротиставувањето против Годзила во рамките на филмовите. Поглед на евалуацијата има 8 од 10 оваа ТВ серија, а во поглед на продолжение секако дека ќе има, за да ги стави тука Годзила против Конг, кој што затоа што нели се оставени отворени краеви со самата серија, дали ќе бидат реализирани во рамките на Монарх, дали ќе бидат реализирани во рамките на филмовите, па Монарх повторно ќе пополнува празнини. Тоа останува да видиме во текот на наредната сезона, ако воопшто ја има, а и во филмските серијали за овие монструми кои што го тероризираат човештвото веќе 100 години. Во поглед на музиката која што ќе слушаме, како што веќе ми напоменав, предстои музичкиот избор кој што го направив од композициите кои ги има создадено Леополд Рос за потребите на серијата Monarch Legacy of Monsters. Вие го слушавте 125-то издание на емисијата ТВ 103 со Златко Ѓелевски, кај што детално ја анализира првата сезона од серијата Monarch Legacy of Monsters. ТВ 103 е уникатен сигнал кој се појава секој четврток на оваа фреквенција и во рокот 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ серии. До наредното издание, гледајте ТВ серии и останете вклучени. Чао, чао!